И оваа сезона зебра со очи с противставени мислења. А зашто не формирате сдружение за ликвидација на непријатели? Тоа е следно. Меѓународното име на оваа држава никогаш не било Република Македонија. И тоа е на голема лага и манипулација. Која... Зашто манипулирате? Еве сега да ви одговорам. Зашто манипулирате? Кога името Република Македонија на вашиот пасош? Кога веќе си дозволувате некого да едуцирате, која е вашата едукација? Армани архитект. Да ми забраниш ти мене во кафана да пушам, тоа е како да забраниш секс во легална јавна куќа. Како да забраниш шеќер во сладкарница? Како... Тоа не е дискриминација, нема кршење на човекови права. Тутунот не ти е неопходен за живот. Најас страна... алтернативните медицини кои лечат со тутун, например, само да те подсетам. Види, и има алтернативни медицини кои лечат и со марихуана, но марихуаната не е легална. Значи, марихуаната е природен лек за гастритис, глауком, катаракта и така натаму. А треба да го легализираме, може би? Ова е крајно за следната сезона. Гледајте Зебра. Сабота во 18. Спонзорирано од Тојота.